Со официјална церемонија и високи воени и државни почести, новиот председател Стево Пендаровски се смести во председателската палата Вила Водно. На влезот од резиденцијата на Водно, сега веќе екс-председателот Ѓорги Иванов, му го представи председателскиот кабинет. Потоа председателот Пендаровски оствари тета-тет средба со екс-председателот Ѓорги Иванов. По предавањето на функцијата, Иванов ја напушти резиденцијата, а Пендаровски како нов домакин го испрати. Иванов денеска не беше расположен за изјави за медиумите, но на Facebook профилот напиша: со огромна чест, задоволство и одговорност ја извршува функцијата председател на Република Македонија во изминатите 10 години. Од срце му благодариме на македонскиот народ и на македонските граѓани за сета укажана доверба и поддршка. Останете во добро здравје и не заборавајте дека само сплотени, обединети со меѓусебна почит, ќе имаме просперитетна и успешна Македонија. По заминувањето на Иванов, новиот председател Стево Пендаровски оствари билатерална средба со председателот на Бугарија Румен Радев, со председателот на Албанија Илир Мета. Со председателот на Косово Хашим Тачи и на Србија Александар Вучич се сретна само во собранието. Исто така, председателот Пендаровски оствари билатерална средба со министерот за надворешни работи на Црна Гора Срджан Дармановиќ, со заменик министерот за надворешни работи на Турција Фарук Аймакчи и со државниот подсекретар на МНР на Полска Пјетер Вавжик.